Štipe grad koji su godinje poznat ili prepoznatljiv po tekstilnata industrija. Ovde porano se školuvale golem broj učenici koji dađale duri od sosedna Srbija, no denes sme svedoci na situacije koja je malko izmeneta. Povek je nova tema zboruvame vo produženje so profesorkata Katica Kostova, koja veke dolgi godini predava vo Srednoto tekstilno učilište Dimitar Mirašćev. Добар ден, госпоѓо Костова. Кажете ми, каков е интересот на младите денес за изучување на текстилната индустрија во споредба со порано? И кои се оние насоки или смирови за кои младите би можеле овде да се одлучат? Нашето училиште СОУ Димитар Мирашćев постои долги години и едуцира кадри од текстилно-кожарската струка. Навистина, ако се навратиме наназад 20-тина години, па и повеќе, интересот за оваа струка беше голем во нашиот град и училиштето продуцираше голем број на кадри кои што се вработуваа во тогашните Македонка, Астибо, па и останатите помали конфекции кои постоеа. Со текот на годините, од многу фактори за кои можеме и да разговараме покасно, се намали интересот на учениците за текстилната струка. А сведоци сме дека последниве години запишуваме помал број на ученици, паралелките се исто така помали, но не е тоа само кај нас, туку е и да кажам една појава во сите училишта, почнувајќи од основните, па и сите средни училишта. А зошто е намален интересот за текстилната струка, често пати и јас сама си го поставувам, ако тргнам од тоа дека градот е конфекцијски. А успешно работат голем број на компании од оваа индустрија, имаат потреба за млади кадри, постојано се огласите отворени за конфекцијски работници, а се помал број на матуранти излегуваат од нашето училиште. Проблемот може да биде на повеќе места лоциран. Ајде прво да кажам намалување на наталитетот. Значи се намали бројот на учениците во основните училишта во градот и пошироко. Потоа се јави една појава на мигрирање на голем број семејства од нашата општина, па и пошироко во други држави, и тоа го намали бројот на учениците. И може би уписната политика која што ние ја чувствуваме како неправедна спрема стручните училишта и понатаму може да се наброат други фактори. А текстилната индустрија е ниско кумулативна, значи се најмали примања во текстилната, а последна е кожарската индустрија. Може би и таа финансиска мотивација не е доволно голема за да можат младите да ја изберат таа струка. А од друга страна, современите компании во градот, ние соработуваме, сведоци сме дека имаат доста добри, да кажам, и солидни услови за работа, тоа што е најважно, хумани. Не знам како оди плаќањето на вработените, но секако тоа е поврзано со продуктивност. Продуктивноста се намалува кај нив затоа што немат и стручни кадри. Колку пообучени, спремни ученици, да кажам, млади вработени, одат во компаниите, толку кај нив ќе биде поголема и продуктивноста. Кај нив се јавуваат загуби во дополнително обучување на тие ново вработени, па нормално е дека покасно може би добивката им е и помала во тој дел. Во однос на уписната политика, ние чувствуваме една, да кажам, неправда кај стручните училишта, затоа што од една страна владата цело време дава јавни повици до родителите и учениците да запишат средни стручни училишта, технички факултети покасно, а од друга страна пак кога се заврши првиот уписен рок и пријавувањата едно или две, зависи каде колку ќе се направи нели исполнување на таа квота, се случува едно намалување на поените за одредени струки. Ќе спомнам дека здравствената струка моментално може би е најатрактивна, па и гимназиите се тука. Во првиот уписен рок не ги пополнуваат своите места, во вториот уписен рок ги намалуваат драстично поените, така да учениците со помал број на поени, послаб успех, тоа значи добрите ученици, што порано беа наши,
така кажа на ученици, наша група на ученици од општината, сега заминуваат во тие струки. Да, и на крај добиваме и послаби ученици, и помал број, со кои потешко се работи, нормално, да оспособеш еден ученик со доволен успех да може да работи на една машина и да ствара производ со употребна вредност, и не е така лесно, за да можеме да ги задоволиме потребите на пазарот на трудот. А дали покрај теоретските знања средношколците во вашето училиште стекнуваат и практични знања со кои што полесно би можеле да се вклучат на пазарот на трудот откако ќе матурираат? Да, наставниот план и програм е добро осмислен, секако може да претрпи мали промени во следната година кога ќе се прави реформи, меѓутоа теоретската и практичната настава се во корелација. Имаме училишна работилница каде учениците изработуваат предмети за облекување во природна големина со употребна вредност, каде редовно ја обавуваат практичната настава, и ќе спомнам многу чести посети на компании каде што го гледат реалниот процес, нормално со нови технологии, нови машини, со различни асортимани на производи, и полека влегуваат во тој реален, да кажам, технолошки процес. Можам да кажам дека нашето училиште е лидер во делот на внесување на новите, да кажам, начини на изработка на производи. Ќе спомнам за шаблони конкретно, затоа што во 2010-11 година почна да функционира една нова образовна насока, тоа е конфекцијски компјутерски оператор, каде учениците ги следат најновите трендови, односно работат на професионални компјутерски софтвери, кај нас е од системот на Gerber, Акумарк, и еве успешно ги обучуваме учениците од таа насока за компјутерски да ги прават основните кроеви, моделирањата, еден мал дел од градирањето, кое е доста сложено, и изработката на кројните слики, што ја зголемува продуктивноста во компаниите кога работат со електронски кројни слики, а не рачно да ги уклопуваат на една кројачка маса. Така, во меѓувреме сведоци сме на многу изјави во домашните медиуми на штипските предприемачи и текстилниот кластер дека имаме дефицит на конкретно стручен кадар во текстилните компании во Штип, што упатува на една ниска свест кај јавноста за тоа дека треба, нели, да се има стручности за да влезете во конфекција. Како според вас може да се надмине овој скептицизам кај младите кои, еве, на некој начин сметаат дека и да завршиш и да не завршиш текстилно училиште, не ти бега конфекција? Тука може доста да се направи. Прво би спомнала она професионална ориентација на учениците во основното образование, кое неминовно мора да се направи, да работат стручни лица кои што ќе ги проценат способностите, знаењата, интелигенцијата на учениците и така натаму, и ќе ги насочат уште во основното образование. Еден дел треба да се работи и со родителите. Тие се свесни дека единствено вработување во нашиот град имаат лица кои што завршиле средно текстилно училиште. Тие може да се вработат уште во јуни, кога се уште не ја положиле матурата, затоа што работодавачите не консултираат колку ученици завршиле, нормално ги бараат најдобрите кај себе да бидат. Тој дел, значи, е доста важен, за да можат учениците да сватат дека во животот треба да заработуваат колку е тоа можно порано. И еден друг момент ќе спомнам дека конфекциите вработуваат, нормално имаат потреба од работна сила, вработуваат кадри кои што не се стручни со текстилна струка. Тоа спомнав пред малку дека им на нив дополнително време им треба, обука и така натаму, но кога се, ако се направи една законска регулатива дека тој што сака да работи или мора да работи во една конфекцијска компанија, да мора да заврши текстилна школа. Значи, тогаш ќе размислат младите дали ќе одат во медицинско гимназија или некое друго училиште, ако, како рековте пред малку, како и да е, не ми гине машината конфекцијска.
Така да тогаш сигурно дека ќе има промена во свеста, ќе размисли зошто да губам 4 години, па дополнително да се обучувам за да имам право да работам, затоа што колку и да се одложува вработувањето на младите, мора да дојде еден ден. А тие треба да бидат и по-самоуверени, и по-способни, со поголеми знаења да можат да се вклучат во тој реален процес. Ако се навратиме 2 години наназад, ќе се подсетиме дека и локалната самоуправа се обиде да ја промени оваа ситуација со тоа што Штипскиот градоначалник Илчо Захариев објави нели дека доделува стипендии на неколку млади. Каков беше одзивот, дали повторно беа доделени некои вакви парични средства за тие да се стимулираат? Да, имаше една таква иницијатива која што дојде од градоначалникот, ја поддржавме и ние и сите бизнис компании, се вклучија работодавачите, учествуваа во партиципирање на тие, за тие стипендии за учениците, но се случи еден пак по мене парадокс, затоа што им се нудеше стипендија од 2000 денари на сите запишани ученици во прва година, а ние имавме повеќе стипендии, зборувам за првиот уписен рок, повеќе стипендии од ученици. А во вториот рок се малку промени таа ситуација, но сепак родителите јако се жалат дека нема доволно средства да ги праќат учениците на училиште, да им задоволат сите потреби кои што ги бара едно образование, а сепак не се одлучија учениците да ги пратат тука каде што им се нудеше стипендија за подобрите, тоа требаше да оде и до 4-та година. Меѓутоа, подоцна работодавачите побара успехот на учениците, па дали се одлични, многу добри, што не можам да кажам дека имаме толку солидни ученици. Значи, успехот е некаде добар, може би и многу добар за одредена група, но таа генерација не успеа да ги задржи стипендиите до крајот на своето образование, туку само во прва година. Еве, веќе споменавте дека имате нов одсек каде што се актуализира употребата на компјутери и дигитализација за да може подобро да се обучат практично учениците. Кои се некои други активности според вас што ги презема ово училиште или би можело да ги презема од своја страна за да привлече поголем број на ученици? Па, привлекувањето на учениците оди главно и преку целата година, но акцентот го ставаме на крајот на учебната година. Редовно имаме посети по основните училишта, делеме флаери, многу често изработуваат нашите ученици по некое мало сувенирче, па им ги делеме на осмоделенците, несесер или пенкалца штампат во нашата работилница, чисто како еден спомен од нашата посета во нивното училиште и да размислат за оваа струка. Редовно имаме отворен ден на училиштето, образовен сајм на трудот. Минатата година имавме и една презентација на ученички трудови во Домот на млади, каде што ги информираме и родителите, и учениците, што се нуди оваа струка. Значи, од наставните програми, планови, преку изработките на учениците, најразлични проекти каде учествуваат, што им се нуди, и хоризонталната, и вертикалната поврзаност. Значи, не само дека ако заврши ќе биде работник, туку дека наставните планови се така изработени да имаат право и на високо образование со изборните предмети во 3-та и 4-та година. Наши ученици порано имавме повеќе да се запишуваат на високите школи, што има и сега, но сега се помалку на факултетите. Така да во тој дел работеме максимално, само што не почнала нашата презентација на училиштето пред општината и пошироко, така да ги прилагодеме новите наставни програми според потребите на пазарот на трудот. И тука само можам да спомнам дека отвореноста на наставните програми дава можност за промени кои што се специфични за, да кажеме, секоја општина. Така, дали има некакво влијание врз целата ситуација, фактот дека во ова училишна зграда се изведува дел од наставата што ја следат студентите на УГД? Па добро, ние функционираме некако, имаше одредени проблеми, да кажам, во текот на нивното адаптирање за своји потреби.
ние како училиште морам да кажам дека изгубивме со тоа што ни се одзема просторот, сега не можеме да функционираме така комотно како порано, затоа што дополнителна, додатна настава, имаше слободни училници, сега стално сме во договор, ајде ти до 2, јас до 3 со колегите. Од друга страна имавме 3 работилници школски, каде што секој наставник може со својата група сам да работи на машини. Сега ги собравме машините во магазини и останавме со една училишна работилница, каде што и таму се договараме како влегуваме, со колку ученици, во кое време. Така да тој дел малку поотежнато се одвива, но сепак сме успешни во работата, затоа што секогаш договор куќа гради, како се вели, и се договараме со колегите. Професор, јас на крајот од овој разговор ќе ви се заблагодарам за одвоеното време, за внимание, затоа што ни предочивте подетално каква е состојбата со интересот на младите за текстилната индустрија во Штип. А екипата на Канал 77 ќе остане уште малку во Средното текстилно училиште Димитар Мирашчиев, за да проследиме по-конкретно како се одвива дел од работите овде. Сетка. Одлично.